Знаешь, наш как Иван? И молился. Тут сказано. Од Миготино ли е снимача? Или гледат од Миготино, ајде да не, нема да не позна. Од Гарвар е потекло. Гарванец е потекло. Кој е Да, да, минало два четвърта. Ще четвърта в неделя. А ви за Орбичката бехте в неделя. А, да. Thank you.
Koga? Ja mam już trzyjem tramunk, już trzyjem. Ja taj profio, profio. Już trzyjem tramunk. Dragi gosti, ne posakame. Dobar den i dobro dojde na ovoj ubo sobi. Pozdrženijeta na penzioneri od Radoviš i Konče, koji se domakini zdrženijeta na penzioneri od opština Konče. Daj posakame dobar prestoj i prijatno čustvovate na ovoj monastirski kompleks Sveti Georgi, selo Dolna Vraštica. Opština Konče, odnosno se navajnjeme pokraj Kion na jezerato Mantova. Pozdravi do svita vas, dragi penzioneri i penzionerki. I od imetra nas, činovite na orkestru Zlatni prsti, zastapeno Коли Јованов i колешката Живанка Ристова. Pozdrav i ден добре од камерман тука во овој дел кој е потекнуо тука, тоа е драги Кордов Гари. Поздрав, драги, и до тебе. Браво, Гари! Општина Радовиш и Конче организира денешната манифестација по повод честувањето на светите браќа Кирил и Методи. Почитувани гости, почитувани пензионери, ви благодарам што дојдовте да ја зголемете денешната манифестација. Ја користам приликата да ве поздравам и да ви посакам топло добро дојде во прекрасниот конечки регион што припаѓа на општина Конче. Посебно би сакала да го поздравам градоначалникот на општина Конче, господинот Златко Ристов. Воедно да му се заблагодарам за материјалната поддршка што ни ја даде за спроведување на денешната манифестација. А сега да се подсетиме, знам дека сигурно сите знаете, меѓутоа, бидејќи денеска го чествуваме и чествуваме светите браќа Свети Кирил и Методи, да се подсетиме за нив. Браќата Кирил и Методи се македонски браќа. Тие се родени во Солун, во многу богата фамилија. Во 9-тиот век постануваат мисионери на христијанството во Голема Моравија, во Голема Моравија и во Полтавија. Со својата работа, со својата ангажираност, тие многу придонесуваат врз културниот развој на сите Словени. Браќата Кирил и Методи ја изумиле и првата азбука, глаголицата, која била искористена за пренесување на старословенското писмо. Браќата биле ценети и почитувани, а најмногу биле ценети од Источната православна црква. Во Источната православна црква тие биле наречени светци. Тоа е титула што им ја дале рамна на апостолите. Браќата Кирил и Методи се честувани и почитувани низ вековите, ги честуваме сега ние и ќе бидат честувани во наредниот период, бидејќи се тие првите словенски просветители. Тие се основачи на нашиот современ македонски јазик. Сега вака, гледајќи ве вас, пензионерите, дека сте расположени за денешниот ден, весели, спремни за дружење и забава, верувајте ми, мене душата ми се полни со убавини. А убавината на денешниот живот е во сегашноста. Затоа, живејте го животот со полна пара, тука и сега. Да се биде пензионер е голема чест, а да се биде пензионер во третата доба од животот не само што е чест, туку е и голема гордост. Бидејќи ние пензионерите денеска ги уживаме плодовите од нашиот претходен живот. Ние денеска уживаме со нашите семејства, со нашите деца кои не сакаат, почитуваат и не подражуваат. Ние денеска уживаме со нашите внуци и паравнуци. Затоа треба да бидеме среќни и задоволни од животот. Ние сме слободни, можеме да правиме што сакаме, дури можеме да си ги остваруваме и нашите неостварени желби. Затоа бидете среќни и задоволни од животот. Планирајте го животот за секој нареден ден да ви биде поубав
од претходниот со нови дружења, нови средби, нови забавувања, нови патувања. Затоа бидете среќни и задоволни. Но секако, не треба да ги заборавиме и нашите роднини, пријатели, другари, другарки, кои се во тешка здравствена и материјална положба. Тие наши другари, роднини, треба да ги, посетуваме почесто, да разговараме со нив, да ја помагаме колку што можеме и да ја посакаме побрзо закрепнување. Затоа, почитувани пензионери, сега на вас, денешниот ден, ви посакувам да имате добро здравје, да го поминеме во добро расположение и дома да понесете убави спомени и сеќавања од денешниот ден. И да му благодариме на Бога, ако денешниот ден биде убав и за секој нареден ден, што се разбудуваме живи и здрави. Ви благодарам за вниманието. А сега го поканувам градоначалникот на Општина Конче да земе збор, да ве поздрави и воедно да, да ја отвори манифестацијата за отворена. А после него ќе настапи нашата играорна група со три песни и по нив забавата почнува. Весело дружење! Ви благодарам за вниманието! Добар ден и од мене. Благодарност за убавите зборови искажени од председателката на Сдруженијето на пензионерите од Општина Конче и Општина Радовиш. Ми представува особена чест што сум денес тука сите, со сите вас заедно. И воедно сакам да кажам дека Општина Конче и јас како градоначалник ќе настојуваме ова да премине во една традиционална дружба која што ќе продолжи да се одржува секоја година. Не ми должел многу, единствено ви кажал дека Општина Конче е место рурално кое изобилува како што можете и да видите со прекрасните убавини. Тука пред нас е езеро Мантово. За оваа денешна средба не ви кажал многу, единствено да ви посакам да ја помините во најдобар ред. Во тоа сум сигурен, бидејќи знам и уверен сум како тоа знаат да го направат организаторите. Имајте убав прекрасен викенд ден, убава забава, да сте ми здрави и живи. Поздрав и секоја добро. Thank you.
Далечна е пролета, 48-та, далеко е детството, детство минато. Спомена жено стара, во родна куќа татова, скоро плаче мајчински, мајка не заборавајте. Pozdravljamo se!
Сега да видиме нашите колешки. Thank you.
Haide, lasă-ți scârșirea-o, haide, lasă-ți scârșirea-o.
Thank you.
na zdravi, aj. Bravo, predsedatelke. Bravo, čelato je kaj što sedam jas. E, koji ti te rada tamo da ideš, a tuko ne dojde? Kaj go tvoje čelo, stoje? Tuka je najbolja sada pozicija. Lisa, generale, dajte šinelo da bi go zate, će ono ti jas ovo kuremo to. Ne, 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 ja. Brane, to tamo ima dve mjesta. Tuka ima dve mjesta, ako sad... Ne, ne se karat, ne dođe. Ako ne napadam, ako je rezultat dobar krenu se postula, smijeme da sedem. Ne, ne, oni 24, zato... Aj malo konavak, aj. A mi venimo nikada na uotrp se работa. Tako je, da. Proti da je šo Čekaj, ca, se ne ide nekne sveća. Ajde, dobro. Ajde. Dobro, praska. Pobete. Ame, zavratejice vi je na tam slikere, tam dobro. Ajde, dobro. Ajde, nekne slika malo. Ajde, dobro. Ajde, slika malo. Ajde, dobro. Ajde, Bončinu! Bončinje, dostavajte ga na masa. Ti ga spakovali, dugo za Amerika da ga vladimo. Če zemlje nije, če da zemlje bončinje, ovane je donela. Kaj ja nikad bi nije. Vero! Lepi ima dovoljno, koji sam ne ljubi dovoljno. A pa te zeme nije, ne, tu ko smo kada nemo brojnje, nemo da izbegam. Levo da je ljubo, levo, lepi ima. Mojte mi je izbegam, mojte mi je izbegam, mojte mi je izbegam. Samo bez gužba, siti kje dobijete kraću. Tu kad se jedem, levo da je ljubo, levo. Abe tu ga smo nije, tegi, tegi, tegi. Ve sedi, tu ga sedi. Sedi. Thank you.
umrăm, umrăm, starele mai buni e za mine. Thank you.
sete sa agrado si tergeni, no nek si mandara no mada i obava, no nek te sa agrado si tergeni. Ne dojde
Asija je novo Panečka trojka, majstore, ili šopka. Ajde, traji!
голема благодарност до армијата на Република Македонија од полигонот Криволар. Благодариме. Thank you.
Тренировката на Сдружението на пензионери от Радовиш. Ефтерпа да ви посака на сите приятно и добро разположение. А после ќе одиме со погана и се така наред.
Kiki.